Благодарам. Почитувани колеги пратеници, почитувани претставници на Министерството за финансии од владата на Зоран Заев, мојот апел и повик до вас е да го поддржите овој амандман, затоа што се работи за амандман кој што е важен за цело Скопје. Редно е СДСМ во 30 години еднаш да има еден капитален проект во Скопје. Конкретно, ова е предлог за мост кој што ќе ги поврзе општините Газибаба и општината Аеродром, исто така и општината Центар. Значи, мора да направиме решение со кое што ќе ја бајпасираме тоталната неспособност на Петре Шилегов како градоначалник на Скопје, на Златко Марин од општина Аеродром, кој што е најлошиот градоначалник во историјата на Аеродром, и неспособноста за капитални проекти на градоначалникот Саша Богдановиќ. Значи, ако ги видиме сите 10 општини, не можеме да видиме ниту еден капитален проект од страна на СДСМ. Да, градоначалниците и владата на ВМРО-ДПМНЕ работеа за Скопје и во тоа време во Скопје се направи и аеродром, нов аеродром, во Скопје се направи спортска сала Борис Трајковски со цел спортски центар, во Скопје се направи нов мост кај Сарај, во Скопје се направија нови булевари, Коце Трајановски годишно отвараше два нови булевари. Во Скопје се направи градска куќа која што сега Петре Шилегов сака да ја продава и распродава, но факт е дека во Скопје се направија капитални проекти. Било кој од СДСМ нека каже, изминативе 2 години на локална власт, но и изминативе 3 години со централна власт, кој е тој капитален проект во Скопје кој што се реализира? Нема ништо. Само се струга 3 метри асфалт и после тоа врз тоа се става нов асфалт и толку, ништо друго. Значи, мојава молба е, од владата на СДСМ и Зоран Заев остануваат уште само неколку месеци. За неколку месеци ќе имаме пржинска влада, доаѓаат избори и доаѓа нова влада на ВМРО-ДПМНЕ. Почнете го овој проект, ние ќе го довршиме. Значи, ајде да имаме алоцирање на некакви средства, не мора сите средства во целост, но ајде барем некои средства да почне работава, значи за овој мост кој што е важен за цело Скопје. Не е ова важно само за Газибаба и за Аеродром, важно е за жителите на Чаир, важно е за жителите на општина Центар, на луѓето кои што секој ден влегуваат во Македонија од Источна Македонија, кои што влегуваат во Скопје. Значи, мојот апел е, поддржете го овој амандман, се работи за важен амандман и ајде конечно во 30 години некогаш да видиме некаков капитален проект, некое дело од СДСМ во Скопје. Ова е важно и за цела Македонија. Благодарам.